secrets in your eyes. So get on this ride. Остануваат уште два натпревари за Македонија во групната фаза. Еве, Шпанија прва, твои видувања за репрезентацијата на Шпанија? А европски првак, нормално фаворит против нас. Но имаме шанса. Ево, од кога анализиравме Хрватска, видовме дека многу е нереален тој резултат. И после натпреварот игравме добра одбрана, добар напад. Единствена разлика беше што промашивме. Значи, против такви екипи не треба толку да се промашува, дека ако промашуваш ќе те казнат и нема шанси во натпреварот. Истото важи и за Шпанија. Неколку пати веќе игравме со Шпанија и на светското првенство, минатото светско првенство. Ги знаеш добро и Душебаев, Канељас, отприлика како функционира системот преку Раул. Еве, можеме ли да очекуваме нешто повеќе од тој натпревар? Па нормално дека да, сега кажав дека стварно јас мислам дека можеме со секој да играме. Таа игра 7 на 6 ја играме добро. Другиот тим не се осеќа природно кога играме тоа. Тоа што добро се знаеме нема врска, мислам дека треба многу да се мотивираме, да сватиме дека имаме шанса со сите и да пробаме да искористиме. Со Исланд играме помалку од 12 часа од натпреварот со Шпанија, колку тоа ќе биде недостаток за Македонија? Е, не знам сега да ти кажам, ќе ти кажам после Шпанија, ако ме прашаш пак. Сега се концентрираме на Шпанија и само Шпанија. Кученце, Желка и змеи. Јас сакам топол дом. Купете полиса за домаќинство од Осигурување Македонија и помогнете за реновирање на еден дом во СОС Детско село. Тука сме. Осигурување Македонија, Vienna Insurance Group.